Штипската клиничка болница годинава ќе располага со буџет од 500 милиони денари. Регионалната болница, која уште од првиот ден е ковид центар за пациентите од источниот регион, недостатокот од здравствени работници, лекари и администрација, ќе го анулира со 50 нови вработувања. Ќе се трудиме да ги спроведеме сите, сите се поминати во систематизација, сите се влесени во планот за вработување од 2021 година, тоа е одобрен. Ќе бараме сега, еве скоро, ќе пратиме барање за одобрување од Министерството за финансии да можеби да ги почнеме тие постапки, се со цел да ги пополниме оние места кои што ни се дефицитарни. Околу 240 здравствени работници и технички персонал или половина од вработените беа ангажирани во грижата на пациентите во ковид центарот. Поради тоа одредени одели и не работеа, но крајот на месецов се очекува во функција да се стави модуларната болница, која за разлика од инфективното одделение ќе има централен довод за кислород. Знаете, некои работите ние не зависат само од нас, значи секоја работа треба да оди на тендер. Се надеваме дека во рамките на очекуваното ќе заврши, да речеме, таа јавна набавка, да успееме да ја завршиме, да тоа се спроведе и да почне со работа модуларната болница. Секоја се можни или изненадување, знаете, кога имате таква постапка, можни се работи кои што малку ќе ја различат постапката, меѓутоа сметам дека крајот на јануари и почетокот на февруари е рок во кој што очекуваме дека ќе биде ставена во функција. Поради пандемијата, Штипската болница годинава е покуса за над 200 000 евра од партиципацијата на пациентите, а долгот е 40 милиони денари. Но според Ѓорѓиев, спаѓаат во болници со помал долг.